На четири кола до крајот екипата на Проект синоќа со победата од 2-6 над Кеги Моби во Велес и официјално стана нов шампион во првата футсал лига на Македонија. По двете шампионски титули на Форца, сега тимот од Јосифово ја враќа шампионската титула во своите витрини и со тоа Проект ќе биде наш претставник во квалификациите за Лигата на шампионите. Проект низ овие 14 одиграни кола има толку победи со максимален ефект, а до крајот сака уште четири победи за кои известно е и дека ќе ги има, а фокусот се става и на Купот на Македонија, каде тимот од Јосифово сака да го освои купот и со тоа да има двојната круна. Екипата на Мал Ајакс ремизираше со Климјан на домашен терен во Штип играјќи 3-3, резултат со кој натаму виси опстанокот на Штипјани во првата лига, а ќе биде тешко да се обезбеди истиот, пошто многу веројатно ќе значи дека Штипјани експресно ќе се вратат во втора лига заедно со Балкан, кој пак загуби од Шкупи со 5-6. Иса Дурмишов беше двоен стрелец за Мал Ајакс, а еднаш погоди Теодор Наков. За гостинот, Давид Крстевски беше двоен стрелец, а еднаш погоди Кирче Крстевски. Јувентус Сераво и Осогово си ги поделија бодовите играјќи 2-2 за потврда опстанокот и на двете екипи. Вечерва ќе се одигра мечот меѓу Форца и Бутел, со што ќе се затвори 14-тото коло на првата футсал лига. Балкан е на дното од табелата со девет бодови, Мал Ајакс е претпоследен, а Штипјани има 10 бодови. Осогово со пет бодови повеќе е на осмото место, а пак Јувентус Сераво е седми со 16 бодови. На врвот е Проект со максимални 42 бодови, Кеги Моби е втор со 29 бодови.